Секако уште вчера од владата информиравме дека ние стоиме на располагање, но за лидерска средба треба сите учесници во лидерската средба да бидат овде. Ја знам дека председателот Иванов е во Турција, министерот за надворешни работи е во Хаг, во Холандија. А денеска после овој настан сум подготвен да одржам состанок со шефот на опозицијата доколку тој заклучи дека треба заедно од тие побараа да има лидерска средба. А како ќе одлучат, ја стојам на располагање и да информирам пред одиме на средбата, а секако сум подготвен и после средбата на ЕУ самитот за Западен Балкан во Софија, да ја свикам лидерската средба, која би биле тука сите присутни. Но сепак, повикот е на шефот на опозицијата, ја стојам на располагање во координација со него, така и да организираме средбата. Средбата со Ципрас е на маргините на ЕУ самитот, таму ќе бидат сите премиери на Европска унија, а и сите премиери на Западен Балкан како земји кандидати за членство во Европската унија. Јас се уште немам ни точен термин кога би била средбата, но знам дека грчката страна потврди дека на маргините ќе најдеме време да се видиме. Целта е да направиме еден рекапитулар најмалку на тоа што досега е разговарано, да го потврдиме и да знаеме дека сме завршиле, а истовремено и да дадеме смерници понатаму на министрите секако разговорите.